Nakon što najavim, poštovani gledači, produžavamo sa vtorijom delom od utrinskata emisija Novde. I kako i što rekov, razgovarame od oblasti na medicinata. Potočno, naši od gostin vo studioto je doktor Aleksandar Mickovski, hirurg-urolog. Dobro jutro, doktore. Hirurg-urolog pri klinička bolnica Ađi Baden Sistina. Kako ste ovo jutro? Dobro, hvala. Kako je mračno studeno? Mračno studeno, međutim, tako se ovaj period, počinova jesen, ta leka po leka mora da se priviknuvamo. Tako je, doktore. Денешната тема е она за што јас би сакала да поразговараме. Ќе зборуваме за болестите на простатата. Но вак, да започнеме со она што е основното. Многу, па дури луѓето и не знаат која е функцијата на простатата. Е така. Бово прашање и концептот на емисијата е одличен избор. Функцијата на простатата е да создава сок кој што си има свои карактеристики, свои ензими, така? Кој што учествуваат во ејакулатот, односно во спермата, така? Заедно со сперматозоидите. Ако, да речеме, 0,5 милилитри од еден ејакулат изфрлуваме, е содржина од тестисите, остатокот е сокот простатата. Значи, таа им помага на сперматозоидите да стигнат до матката кај жените и својата функција во главно, кај оние што завршиле со репродуктивниот период, после потоа е орган кој што е непотребен. Значи, нема некоја витална функција, освен во репродуктивниот период, кога е необходна, затоа што учествува во создавањето на спермата. Дали... Да, е, само момент, да ја лоцираме каде, да, каде се многу разме. Гледачите просторно, е сместена во ложа, директно испод мочниот меур. Така. Низ неја врви мочниот канал, а позади неја е дебелото црево, тука е негде во најдлабокиот дел на карлицата, доста недостапна за оперирање и затоа се барат се нови и нови техники, меѓутоа доста истражувана и скоро и да нема веќе дилеми околу незиното функционирање. Така. А рековте, која ќе заврши репродуктивниот процес, нели, а веќе простатата ја нема виталната функција, која што е потребна. Да, таа си ја врши својата функција, меѓутоа незиното отстранување нема реперкусии, освен како сака деца. Инаку незината функција е додека трае репродукцијата. Додека трае репродукцијата. Инаку во врска со уринарниот тракт и една голема, прво што прашуваат пациентите, заблуда дека има врска со потенцијата, нема никаква врска. Значи, таа е чисто врзана, е жлезда и нема никаква врска со потенцијата кај мажите. Незината, било каква операција, класична, трансуретрална ресекција или ласерска ресекција на простатата нема никакво влијание на потенцијата. Нити учествува, нити создава хормони кои влијаат на потенцијата. Е, сега вака, медицински се вели дека менопауза или тој дел кај жените доаѓа од 38-та година па натаму, а додека кај мажите малку покасно, да кажеме, и се вика андропауза. Е, така. Од некако после 40-та година, така ли доаѓа? Нема точно кај мажите дефинирано медицински кај жените од толку пана. Затоа што мажите теоретски се плодни и имаат квалитетен спермограм
и на 60 години, да речиме, uh-huh. и хормоналниот статус, ако нема пореметување на создавањето на тестостерон, не... Нема... Да, но на, но на кој начин се препознава андропаузата кај мажите? На кој дел? Се препознава по пат на нивото на тестостерон. Така. Машкиот полов хормон. Така. Која шо, то може да се субституира во крајна линија како ампуларна терапија и да тој процес се пролонгира. Така. А инаку нема некој нус појави од самата андропауза, да речеме, кај мажи. Што се случува по 50-та година? Што се случува? Се... Кога да се навратиме за простатата, со простата. Да. После 50-та година или 40-та, кај и пациенти кои што имат семејна оптовареност, то значи дека некој... Генетски предиспозиции? Генетски предиспозиции, значи родител, или близок член на семејството, брат, имал проблеми со простатата, ага. Тогаш скринингот околу зголемување и функционирање на простатата почнува 10 години порано. Значи 50 е за редовно, ага. За целата популација, 40-та година популација која што има генетска оптовареност. Што се случува од непознати причини до сега неоткриени, почнува да расти простатата. Значи, волуменски да го зголемува свој, да го зголемува свој волумен, зголемувајќи го својот волумен, таа расти не само во ширина, меѓутоа и го стеснува мочниот канал, тоа е главниот проблем. А стеснувајќи го мочниот канал, го тежнува мокрењето, празнењето на мочниот меур и се јавуваат сите две групи на симптоми кај мажите. Кај некој порано, кај некој покасно. Не, нема до сега релевантна студија која што ќе каже зошто кај некој порано, кај некој покасно, кај некој на 50 години, кај некој на, на 60 години. Так. Меѓутоа се ова две групи на симптоми, едните се обструктивни, значи самата пречка од зголемената простата и тука се отежнато мокрење, напнување за мокрење, чувство на недоволно празнење на мочниот меур, ноќно мокрење и така натаму има низа симптоми, други, да, секој да. Пациент има еден спектар на симптоми, кој што во главно влегува во оваа рамка, иритативни симптоми, како често мокрење, печење при мокрење, ургентност на мокрење, значи неодложност, mm-hmm. на неможност да се воздржи додека од нагонот до мокрењето, да. Се до еден момент додека мочниот меур го компензира со, со зголемена активност. Mm-hmm. Самиот мочен меур има свој мускул, детрузор, кој што има функција да ја празни вешикат. Mm-hmm. Тој хипертрофира, значи се задебелува и форсирано, значи работи против препреката. Меѓутоа, во еден момент тој се декомпензира, така да не може да испразни цела урина која што ќе достават бубрезите и веќе почнува онај сериозен дел што е битен за нас уролозите и по кој цениме кога една простата треба да се оперира или да се ординира терапија, да не е во можност мочниот меур да истурка цела мокрача која што ќе стигне урина од бубрезите и тоа го викаме остаточна рест урина. Значи, тоа е урина која што останува после измокрување. Кога таа остаточна мокрача или урина помине изнад 100 мл, веќе
аларм дека да, декомпензирал мочниот мелур, нема можност да испразни се што му доаѓа и дека треба нешто да се преземе. Така, значи ова е само една појава која од необјаснив причини се јавува, нели, изгромување. Да. Етиолошка терапија за простатата, значи етиолошка, значи да се најди причините од не постои на планета. Така, така, значи, но сепак и само симптоматска терапија која так, што ги олеснува овие дизурични симптоми, ние ги викаме двете групи на симптоми, под една термин, ако ги вклопиме, ги викаме дизурични симптоми. Постојат лекови кои што помагаат им, го олеснуваат или го подобруваат квалитетот на живот на пациентите. Меѓутоа, лекови кои што ќе спречат причината, па да ја го стопират растот на простатата, така, но сепак ова е, нема лекови, нема терапија, бидејќи не е болест, туку појава, нели? Не може да да се третира како болест. Кои болести се можат да се добијат за простатата? За простатата, така, помлади луѓе може да се многу чести, се воспалителни болести. Добро. Што е многу интересно, затоа што голем дел од машката популација знае дека им простатата е резервирана болестија, простатата се резервирани за постари години и кога кај некој 30 годишен маш, тоа е маш, да, се јават овие симптоми, така, не ги врзуваат за простатата, меѓутоа, како и секој орган, и простатата може да да се разболи, да се разболи, поготово на вакво. Не мора да се 50-те години да се проблемите, точно. Тоа се вика акутен, непрепознаен акутен простатит, може да помине во хроничен простатит, да, што е многу упорна болест, се лекува скоро месец дена по најновите препораки. 4 до 6 недели со антибиотска терапија, затоа што е, кажав, е длабоко сместена, тешко продираат антибиотиците и се лекува 4 до 6 недели со антибиотици и со помошни лековити средства, со избегнување на зачинета храна, избегнување на луто, на жестоки алкохолни пијалоци, со избегнување на провев, промаја, да, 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 ладно, изложување на ладно, а практикување, да речеме, на топли купки на вечер или електрично јастиче, или така. Так. Тоа е воспалителна болест и, за жал, карцином на простата, кој што за среќа е резервиран за тие постари години. После 40-та кај фамилиарно обтоварените пациенти или после 50-та кај оние кои што не се фамилиарно обтоварени, кога се почува со скрининг. Так. Како аналогно, како што женската популација оди и си проверува ПАП, треба и машката популација, својата простата и во нашата болница доаѓаат веќе пациенти, се јавува веќе таа самосвест и со ваквите гостувања, и со ни за апели, во списанија, и сама, и ние издаваме тромесечен магазин, апелираме да дојдат и да ја проверат простатата со ултразвук, со дигиторектален преглед. Има и туморски маркер, како кај жените, да речиме, што се проверуваат редовно ПАП, кај мажите постои простатичен специфичен антиген или скратено ПСА, која што е крвна анализа и е само едно боцкање, и, да, а кажува многу. Да, многу може да се види тој резултат, може, сигурно. Да, со тој резултат служи за рано откривање на карциномот на простата и рано, да, и лекување и излекување. Така.
Докторе, дали се служувате да се одмориме со една музичка номера? Апсолутно. Се разбира. Ајде, колеги, да слушаме нека убава музичка. Се враќаме повторно во студиото, а мојот гостин за денеска е доктор Александар Мицковски, хирург-уролог при клиничката болница Аџебаден Систина од Скопје. Нашата тема денеска се болести на простатата. Докторе, дали зголемената простата значи рак? Не. Во никој случај зголемената простата не значи рак. Како појава, реков, после 50-та година се јавува зголемување, некој повеќе, некој помалку. Зошто е тоа така, никој не... Но не мора да значи дека не нашол одговор, не само во Македонија, не само во Европа, туку на светско ниво, не е најдено зошто е тоа така. Меѓутоа, симптомите што ги дава зголемената простата, било да е во неа се крие карцином, или да е бенигно зголемување на простатата, БПХ, бенигна хиперплазија на простата, се комплетно исти. Тоа е ова група на симптоми дизурични кои што ги набројав. Значи симптомите се исти на двете болести? Симптомите се тотално исти. И затоа е многу битно да дојдат кај својот уролог за да се проверат, затоа што кај карциномот на простата ќе биде покачен туморскиот маркер на дигитален ректален преглед. Простата обично има одредена конзистенција, гумозна, еластична конзистенција. Во неа се крие карцином, уште на самиот преглед во амбуланта, тај ја губи тој свој нормален состав и е тврда како камен. Да речеме, се пипа чвор кој што има тврдина на камен. И уште одма, уште во рана фаза, кога е ограничен на простатата, може да се диференцира и потоа со биопсија и докаже карцином на простата во фаза кога со вадење на простатата е 100% излечлив карциномот. Е многу потешко тоа кога тој ќе се расшири по други органи. Диагностиката се разбира е нели многу битна, но навремена. Навремена, да. И затоа апелираме да после 40-та година да доаѓат да се оди кај уролог. Трае 15 минути комплетниот преглед и еден не значи и едно ништо, боцкај. Многу е важно. Ништо не значи, а добиваат многу мажите. Така. А ризик факторите за нејната појава, дали постојат? До сега и покрај испитувањето, заради големата распространетост, затоа што ги афектира сите, практично сите мажи, ризик фактор не е најден. Испитувани се и генетски испитувања и така натаму. Освен ова генетска оптовареност, ако родителот имал карцином, дека и некој од потомците е во ризична категорија, нешто што би испитали и би рекле вие сте во ризик, за тоа не постои. Такво нешто, со тоа што е интересно, се споменува во современата литература, дека сокот или самиот патлиџан, не модар обичен патлиџан, превенира до некоја мера развој на карцином на простата. И тука застанува. И тоа е се. И тоа е се. Не е успеан да се одреди генот кој што е одговорен за развиток на карцином, зошто кај некој маш ќе се развие карцином, зошто кај некој има и 80 години па нема никакви симптоми, а некој е во 45-48 година има симптом скоро, ние ги избираме тие симптоми, секој од овие симптоми носи одредени поени, па се градат, се прави еден IPSS, International Prostatic Symptom Score, и се класифицира секој пациент во одредена група. Значи пациент со
незначителни симптоми, умерено изразени, силно изразени, кај што тој симптом скоро изнад 20, а пациентот има 50 години. Значи, нема нешто на кое што би прогнозирале, дека еден би бил во таа група, маш, а другиот во друга група. А добро, како да се одбере најсоодветен третман за пациентите? Најсоодветниот третман е сепак индивидуализиран. Јас ќе почнем како одело хронолошки. Во минатото постоел еден избор, тоа била класичната простатектомија, односно отварање, класична хирушка операција, така, и наизиновадење низ мочниот меур, што се уште се користи, меѓутоа за многу големи, енормно големи простати, зборувам изнад 120-150 грама. Да. Простата, инако незината големина во просек е 20 грама, нормална, ако зборуваме големина. Доскоро се практикуваше таа техника, меѓутоа како навлегуваат новите техники на операција, на оператива, и како расте свеста преку вакви или слични емисии, веќе не дозволуваме да таа нарасне до тие димензии, па да мора класична простатектомија, иако се уште стои како операција, се уште стои, е валидна и се практикува кај такви пациенти, за да како следен чекор и една револуција биде трансуретралната ресекција, односно на простата, да се искористи мочниот канал како влезен канал за специјален инструмент со изворна енергија, монополарна или биполарна електрична енергија, и да зголемената простата и затворениот мочен канал се отстрани со ресекција, со, просто да кажеме, луштење на простатата дел по дел преку каналот, и сите тие парчиња се собираат во мочниот меур, се вадат на крајот од операцијата, се испраќаат на патохистолошка анализа. Постоперативно пациентот носи катетер и испирање. Тоа би било како втор чекор, крупен чекор, многу, нема резна кожата, нема хоспитализацијата е скратена, кај класичната простатектомија беше 7 до 8 дена, сега е скратена некои 4 дена со трансуретралната ресекција, веќе голем скок напред, е многу по-комфорна за пациентот, меѓутоа се уште постои катетер, постои испирање, значи плакнење на мочниот меур и ложата на простатата, што за пациентите е доста така. Многу е по... Непријатно. Непријатно за да ги натера фармацевските гиганти да барат по-ефикасен и по-лесен и за пациентот и за нас како хирурзи начин, и тоа е веќе ласерското отстранување на простатата. Значи, како изворна енергија се користи ласер, кој што преку оптички инструмент повторно се користи мочниот канал, значи нема никаков рез на кожата, се доаѓа до местото на простатата, и едноставно ласерската енергија го вапоризира или го согорува ткивото, го согорува без никаков остаток. Значи нема материјал, нема вадење, нема катетер. Катетер се изнудува само во 30% од случаите. Хоспитализацијата уште повеќе е скратена,
to je sepak najsavremeniji. Da li za laserski tip na ostranuvanje je potrebna anestezija? Da. Da, da. Во секој случај, меѓу тоа може и регионална, во кичмата, во анестезија, спинална анестезија, го скратува периодот на хоспитализација на 1 до 2 дена. И што е многу битно, значи, ако кај 30% само треба катетер, кај 70% не треба катетер. Значи, поминуваат. Да. Така. Сепак е индивидуално. Излегуваат асимптоматски и може да се вратат на работните обврски 3 ден после операција, што е голема револуција во третманот на бенигното зголемување, тоа не се користи за карциноми, на бенигното зголемување на простата, затоа што нуди голем бенефит. Од една операција која што беше 7 до 8 дена со рез, со конци, да, со 300 да, чуда, сведено на операција во која што за 3 дена се враќат на редовните работни обврски, така, што секако многу значи. Сигурно, а во вашата болница, Ваджи Баден Систина, почнува со работа најсовременот ласер Green Light. Да. Како се изведува интервенцијата и кои се предностите? Спомнавме да, за ласерски тип на интервенција, но во прашање... Тој најсовремениот тип на ласер. Има многу фирми што произведуваат ласер и сите се со различна ефикасност. Так. Green Light-от е заштитено име на American Medical System. Тоа е една голема корпорација Америчка за производство на медицинска и помагала техника и така натаму. И е најсовремен, убедливо, со најголема ефикасност, со најголема енергија и со најдобри резултати. Начинот на изведување веќе го кажав. И овие податоци важат за тој што ние го имаме како ексклузивите. Да. А за предностите ги рековме, така? Да, предностите значи, да многу... се многу бројни. Мислам, ако за класична простатектомија, скоро и да немаше пациент кој што не примаше крв или крвни деривати, нема крварење, симптомите брзо исчезнуваат, брзо се враќа кон нормален живот или работни обврски. Целиот процес е многу скратен. Скратен и многу поефикасен. И многу полесен. И полесен. Што е многу важно за пациента. Хоспитализацијата е многу полесна. Так. 70% поминуваат без воопшто да се стави катетер. Е сега, доктор Мицковски, да ни кажете, каков е животот кај мажите по отсрнување на простатата? Што се менува? Буквално ништо. Така? Ништо. Исчезнуваат само симптомите. Реков, незината функција да лаче и сок кој што ќе е дел од спермата над 60-та година која веќе се оперира, ретко, ако му треба, тоа ќе најдиме некој модалитет, меѓутоа, ништо не им се менува. Значи, како орган во тој период, ако ја исклучиме незината улога во процесот на репродукција, не... пациентот нема, никакви проблеми. Тоа е орган за кој што не е ни свесен. Пациентот туку е свесен за симптомите. Так. Едноставно, после операцијата симптоми нема, тој не чувствува никаква загуба. Така. А докторе, тука некаде би ја привршиле емисијата, но јас би сакала да ја завршиме со уште едно прашање кој е многу важно. Како што ние жени одиме редовно на преглед и не можам да сватам зошто и мажите го немаат тоа чувство. Дека како што се оди жените одат редовно на преглед и мажите.
Ajde, kažete mi na koji način da se potiknat mažete. Evo, vo prašanje je bolestna prostatata, znači to je otprilika sličan problem kako kaj ženite što se ova rakotna matkata i aretni i raboti koji što постојано сите медицинарите воопшто се буквално во сите можни начини се апелира да се одат на редовни прегледи. Да. Но зошто само кај жените, зошто не и кај мажите? Ова е многу сериозно. За разлика од мал број кои што доаѓаат редовно се прегледува, за разлика од западните земји кај што одиме на едукација и каде што и самите матични лекари ги насочуваат. Тука апелирам и матичните лекари. Не мора пациентот да знае дека треба, меѓутоа тие треба да им кажат дека навршиле 50 години, доаѓа на еден преглед кој што нема ништо инвазивно, нема боцкање, нема нешто болно, да се обратат кај својот уролог. Меѓутоа, зошто мажите не доаѓаат? Доаѓаат во приближно кога... крајни фази. Крајни фази. Што е многу лошо, многу страшно. Што е многу лошо, затоа што... само треба да се отстрани, не може да се... Да, не може да се помогне. Е орган кој што не им треба. Одењето на уролог, мажите го врзуваат за својата суета. И кога ќе се спомне дека отишел кај уролог, тој рада лесно би кажал дека би отишел кај травматолог, кај абдоминален хирург, кај било кој, кај кожен лекар, али кај уролог е така, врзано за некоја машка суета и преку сите начини апелираме. Но во прашање е здравијата. И постарите, затоа што еве карциномот на простата, не ги занемарувам, сепак се тоа луѓе кои што се млади, 60 години е сега млада возраст, 50-60 години, да се открие карцином на простата, да се отстрани, да се излечи, е голема работа. Доволно е... Во прашање е животот. Животот, да. Нема срам. Уште по зачудувачки е и по фрапантно уште еден карцином да споменеме, карциномот на тестисите. Да, тоа кај младата популација е страшна работа. Затоа што се јавува кај популација меѓу 20 и најмногу меѓу 20 и 35 година. Значи тоа е многу чест карцином, зафаќа 2% од сите карциноми или 3 нови случаи на секој 100.000 жители годишно. Тоа е голема бројка на млади луѓе, мора да сватиме кога тие се млади луѓе. И како дојдовте до тој податок, до тој момент? Има статистика, се води за малигни заболувања. За колку години наназад е зголемена оваа бројка? Во последно време се почес. Зголемува? Се зголемува. Значи, инциденцата на карцином на простата, на тестикуларниот карцином е во пораст. И е, пошто тестисите се многу лесни за преглед, а и простатата е длабоко сместена, има и сетото. Тестисите се доволни само еден ултрасонографски колор доплер преглед и да се рано открие и на потенцијално летална болест. Кај млада, то се се млади момчиња, да речем, мажи, кој што се на возраст меѓу 20 најубавите години, во најубавите години, па да ви кажам, се од пракса се случува да доаѓаат со широки тренерки до енормни димензии, додека достигне тест за која веќе нема каде, па да дојдат на и да го решат проблемот. Тоа е спецификитет на
нашата балканско поднебје и то со и покрај честите апелирања затоа што се спасува живот ретко, ретко има. Значи, секоја честна ми за мој пациент и кој што дошле и кажа, не сакам да се проверам за то и то, за тоа што слушнав, дека е корисно. Да. И то се повторува еднаш годишно. И тоа е ултразвучен преглед, нема само со колор доплер. Нема никакво зрачење, нема никаква инвазивност во тој преглед. Да. Исто така има туморски маркери, алфа, фетопротеин, бета, ХЦГ и ЛТХ се испитуваат и завршува диагностиката. Да. И објаснени и оправдување нема за касното откривање на карцином на тестис. Затоа што првото откривање го открива самиот мач, тој може да врши само преглед на своите тестиси. Така, да. Ако има некој израсток, тој може одма да се јави за својот на преглед на уролог. А за уште по прецизна дијагноза и пред да се појави чвор, кој што ќе го напипа пациентот, така? Служи ехо диагностиката. Така. Ултразвучната диагностика. Но многу е важно да се оди на лекар. Да. Значи, како што велат старите луѓе, подобро да се спречи отколку да се лечи, нели? Да. Превентивата, превенцијата, се оди на лекар не само кога се во прашање болест, и кога веќе се чувствува потреба. Да. Поготово за тестикуларниот карцином нема оправдување таа популација да дојде кај својот уролог, нити е нешто скапо испитување, нема скапи испитувања, а може да неоткривањето да сноси катастрофални последици. Тоа е страшно инвазивен карцином, многу рано дава метастази и тоа длабоко ретроперитонеално, што би дошло околу големите крвни садови, аорта и вена кава. Mm-hmm. Па следи после тоа и зрачна, и хемотерапија, и така натаму. Тоа веќе нема цена, значи кога е здравјето во прашање, ништо не е скапо, так. Но на времено откривање зада може да се санира. Абсолютно. Значи тоа е нашиот апел до нашите господа. Да извлечиме поука од целава емисија, да се обратат, да го кажат својот проблем. Так. Секако ние како лекари сме уролози кои што сме врзани да ја чуваме нивната тајна, нема тоа да излезе од амбуланта. Сигурно. Нормално, нема не. Кога веќе постојат лекари за таа. На мене не. Нема потреба за срам, така. Да. Апсолутно. А докторе, тука е и крајот. Мислам дека направивме, го заокруживме се она што од прилика ни беше поставено како тема. Се надевам дека допревме до мажите. И јас исто така, пошто ова е во често гостуваме, да. Как сите лекари, не само мојот профил и останатите, се разбира за други типови на заболувања, да сето тоа ги повикуваме пациентите. Да. Не само во нашата болница, каде што ги има најсовремените диагностички средства, али да дојдат. Исто така апелирам и до матичните лекари, кои што знаат во кој возрастна група, кој карцином може да се јави. Да. Да ги посоветуваат своите пациенти. Да, превентивно да ги... Како тоа со ЕВА, да речам, бе скоро во Словенија. Значи, влегува во 20-та година и му закажува кај уролог. Без да побара. И тој затоа и
и му објаснува дека во таа возрасна популација постои ризикот тоа и тоа, так. И тој се грижи, тој е семеен лекар, так. И се грижи за него, да. Кој ќе влезе во популација со друг ризик, ќе го насочи кај соодветна специјалност. Да. Уште поубаво е тоа кога од млади години се одржава редовно. Да. Тие контроли многу е полесно, дури ако се случи некој проблем. Имаме клиентела која што преку осигурителни две компании се зборувам веќе, како болница индивидуално, пошто имаме и пациенти кои што се доаѓаат преку осигурителни компании, так. Па се грижат осигурителните компании, нивните лекари, по возрастна група и ги праќаат на тие превентивни прегледи, рутински лаборатории, гинеколошки, кај женската популација, прегледи уролошки кај машката, преглед на дојки, навремена ултрасонографија, мамографија. Сите органи тоа со текот на годините, како се изаѓаат. Да. Почитувани гледачи, мојот гост денеска беше доктор Александар Мицковски, хирург-уролог при клиничка болница Џебаден Сестина. Докторе, ви благодарам уште еднаш. Ви благодарам на поканата. Драго ми е што еве дојдов во Куманово, каде што имам доста пациенти и пријатели. Така. И се надевам повторно, дека кога ќе има потреба. Сигурно. Сигурно дека ќе се видиме повторно. Јас се надевам, почитувани гледачи, дека допревме барем до свеста, да ве пробудиме и барем да размислувате дека е време да го посетите вашиот лекар. Бидејќи во прашање е вашето здравје, а за вашето здравје, доколку вие самите не се грижите, никој не може да ве потикне на грижата и на свеста да отидете на својот лекар и да го сточувате вашето здравје. За да можеме да проживееме некоја година повеќе, така ли, доктор? Апсолутно. Тука е крајот на денешното издание на утринската емисија Нов ден. Ви благодарам за вашето внимание, се гледаме утре повторно. Пријатен ден. Пријатно и од мене.